Во насока на промовирање на современите културни достигнувања, Општина Илинден од 15 до 19 мај оваа година ќе организира 19-тата литературна манифестација Илинден 2018. Манифестацијата свечено ќе биде отворена на 15 мај со почеток во 19 часот во Домот на културата Илинден, а централниот настан, поетски митинг „Стихови за душата“, ќе се случи на 18 мај со почеток во 19 часот со настап на триесетина писатели од Македонија и од балканските држави. Како дел од манифестацијата, во Домот на култура Илинден од 15 до 18 мај под мотото „Денови на книгата“ ќе се одржи сајам на книга, каде што љубителите на пишаниот збор ќе може да се запознаат со најновите изданија и да најдат богат избор на книги. Пред љубителите на пишаниот збор ќе биде представен портретот на словеничкиот писател Милан Јазбец, актуелен амбасадор на Република Словенија во Република Македонија, при што стихови од поетската книга „Сјајна ѕвезда со лавовска грива“ на словенечки и македонски јазик ќе читаат членови на Словенечкото друштво за пријателство во Република Македонија. Литературната манифестација ќе биде збогатена со книжевна средба со поетите на 70-тите години: Велес Милевски, Ефтим Клетников, Ристо Лазаров, Санде Стојчевски, Катица Ќулавкова, Бранко Цветковски и Славе Ѓоргодимовски. Дел од манифестацијата е и традиционалното литературно матине за деца, на кое ќе настапат повеќемина писатели за деца и млади. На литературното матине ќе бидат доделени награди и пофалници за најуспешните творби на учениците, пристигнати на литературниот конкурс распишан од Општина Илинден. За сите кои што сакаат да присуствуваат на литературната манифестација на 15 мај, како и на поетскиот митинг „Стихови за душата“ на 18 мај, Општина Илинден организира превоз од Порта Македонија. Во 18 часот ќе поаѓа автобус кој ќе ги превезува посетителите на манифестацијата до Општина Илинден и ќе ги враќа кога ќе заврши вечерниот настан, што почнува во 19 часот. Влезот за сите културни настани е слободен.